People S Group и Сид Македонија ви го представуваат. Врвниот предприемач и докажан бизнис авторитет. Единствениот Колин Тарнер. Открите како сите ваши активности и одлуки да водат кон ултимативната цел – профит. Бизнес успехот не е недостижен. Конференција со современи и профитабилни менеджмент тактики. На 3 декември во живо во Скопје.